Центарот за јавно здравје Прилеп преку средствата за јавно информирање денес упати известување до граѓаните дека од утре, среда, 12 до петок, 14 септември, во периодот од 8 до 14 часот на територија на општина Прилеп, неговите стручни екипи ќе ја спроведуваат третата фаза од ларвицидната теристичка од земја дезинсекција со цел уништување на комарците. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени водените површини, односно места каде има идеални услови за раст, развој и размножување на комарците, како што се фонтаните, мини езерцата, одводните канали, блатата и мочуриштата. Комплетното течение на градската река, Дабничкиот канал, Селечка река, областа Маркова чешма, областа Поводеници, Вештачкото езеро, акумулациите кај селото Волково, Кадино село, Галичани, Чепигово, Тројкрсти, Мало и Големо Коњари. Од Центарот за јавно здравје во соопштението наведуваат дека во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата се одложува за следниот ден.